Сиди, люди, добре, дойдовте в моето ново видео. Днеска играм Stumble Guys без даблджампови. Сега буквално играме без даблджампови. Аз овие спинови ки ги чувам. Не знам дали ке можам да ги чувам. Ай, ке отворим. Имам и бога за епиде да отворам. Ке ви снимам сега. И да видим сега што ке добие. Legendary Frankenstein, о май гад. Леле, да го добиш. Леле, да го добиш. Би дал 10 дена. Все што гледава. Тораме Epic Spin. Да видим што ке добиеме. Special! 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 Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! What the fuck? Како се деси ова? What the fuck? Окей, се видиме по партија. Oh my god, леле, колку сум среќен. Како го добив? Оу, колку се добро осеќам кога играм со овој упреубав скин. Леле, јас би плаќал и колку пари за ова, али јас го добив за фри. Јас буквално само си ги чував, буквално само ги чував токени за видео кога снимам да снимам каде отварам, затоа што да имам малку контент и само буквално спешал и буквално тоа што го немам. Јас секогаш сум сакал да го имам овој спешал. Овој ми исто омилен спешал и секогаш сум сакал да го имам. Колку се добро осеќа кога играш со него, брат ми. Колку добро се осеќа. Буквално. Окей, втора мапа е Floor Flip. Не знам дали снимам, тоа е тоа. Мислам дека снимам. Фак. Ако не снимам тоа, за себе спорам. Окей, снимам. Рапаки. Ууу, колко съм добър. Колко се добро осетям с овай скин. Како го добив? Буквално ме има къде се дерам и ово ке ми бидне едният най-добрите видеа от моя канал. Къде ще го добивам овой фрикинг спешал скин. Дай малко да го инспектаме. Много е добър. Много добро, ќе се женам со овој брат скин. Пивам. Не, конј! Не! Лебав не са гајки, окей, идеме во Бодбаш. И кажа в Бодбаш, во финална мапа сакам да кажа. Окей, финална мапа е Блок Даш. Тука ти е най-изи. Јас сум ти кралј на Блок Даш. Нема некој човек на овој също е боја во мене од Блок Даш. Буквално нема. Затоа што јас сум најдобар. И секогаш ќе бидам најдобар. Слушам. Имам многу боле играчи во Блок Даш. Например, ако ви искача на YouTube, он е како... Ако испадне тој. Ако испадне. Леле, испадна. Леле, јас го бутнав. Како можеш во Блок Даш некој да утапаш? Јас сите ќе падна тука. И пак и ќе си ја доби кру. Окей, идеме во втора мапа. И да видиме која мапа ќе биде. Да му се серам во Jungle Roll. Окей. Колку лоски. Значи сега уште како јас не можам да верувам дека ова сум јас што играм. Буквално како да буквално сум многу сум се навикнал да играм со оној спешал. И буквално како сега би се прашувал моментално зашто го носам овој скин кога имам го спешал, али буквално го добиш најдобриот спешал. Како, много е чудно. И на YouTube ово ќе биде добро видео, што сите што го гледат ова, како Боен Чоробенски, да, тој знаете ли он кој?
To je jedno dijete što je, što se vika vos tamo guys, ide gaz 2-3-3-3-3. I koliko gledate vi ovo video, jedno ti je, jesa, pozdravite me. Tell me pretty lies. Okej, okay. Oni me tuka. Tell me pretty lies. Okej, to što da je povziram pojezno? Then DDM is cut, what the fuck? Okej, prva mapa, vtora mapa je spin go around. I da vi pokažem kako si igra, brat, ova mapa. Profesionalski sam najdobar skin vo igrava. Je, ja tako si igra profesionalski tuka. Je tako igrava profesionalski. I. Možeš dodaš na ova tuka, kao što gledate, i da preskočite samo, ali ja sam mnogo bebenca i nećem to da onakvam, zato što sam ja zglup čoveče, i sve oni me vnjale, da je boksera da ti udnam, konju konjski. Ok, finalna ova mapa je Space Race, tuka ja možem da se toliko izglupiram. I zato što možem da se izglupiram, tuka nema da idem ponije taske, ja znam da ih pravam, samo nema da idem ponije. Zato što ako ih pravam, to ako su... Sjeren, tako bi se kažela. Okej, možda ih pravam, možda ih pravam. Koliko me tuka, ušte, ama ja samo sekla, ajde snimam video za mojte drugari da gledat nekoj content, da imat malo entertainment i bukvalno samo, i samo bukvalno imam tokens i samo bukvalno gledam, hele, ako izgledam, ako izgledam, hele, konj, zašto sam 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 konj. Okej, to bi što za video, ako će ostavite like, share, subscribe, nije za video, sljedeće video, čao, šajim se. Otvarame 3 spine, sega bukvalno samo ga dobijeme Frankenstein, zamislite. Legendary! Oh my god, tako to biš legendary. Oh my god, imame 3 spine. Ove, bukvalno samo ga za kopije od Brawl Stars i Fall Guys zajedno, ali to iskače bolje. Ali kao, to nema logika. Ali bukvalno je taka. I gledajte. Bukvalno ovo je u Brawl Stars. Ovo je item što bi cijel Brawl Stars, ali gameplay je Fall Guys. Bukvalno. Ajde se ovo je zadnjan spin. Ajde. Okej. I to beše to za ovaj video. Znako, želite like, share i subscribe. A nije se vidimo u posljednjem video. Ćao.